И ние сакаме да го изнесеме нашиот став пред вас тука, дека нема да учествуваме во дебатата што е денеска свикана, затоа што сметаме дека ќе продолжи театарот што вчера беше скениран од страна на претседателот на комисијата и ние во вакви театри немаме потреба да учествуваме, затоа што тие со тоа што вчера го има искенирано, сакаат да ги покажат резултатите на својата партија за овие 15 години. Ние, се знае, по однос на овие прашања имаме сосема различити ставови. Ние бараме тоа што ни следува согласно деловникот, тоа што ни следува согласно процедуриве, да се гласа по однос на нашите амандмани. Значи, првиот наш амандман беше по однос на насловот на законот, од Законот за употреба на јазиците да биде Закон за употреба на албанскиот јазик во Република Македонија. И вториот наш амандман, значи, каде се прецизира службеноста на јазиците во државните и во јавните институции, ние тука како амандман го имаме предложено решението што го има во платформата на албанските политички партии. Значи, јасна и точно дефинирана официјализирање на албанскиот јазик во државните и јавните институции. Значи, ние ова го бараме од комисијата. Вчера, по однос на првиот амандман, министерот, кој е од редовите на ДУИ, се изјасни дека е против, значи, дека законот да се именува Закон за службена употреба на албанскиот јазик. Сега очекуваме комисијата, согласно процедурите, да се изјасни по ова прашање. А ние да учествуваме во такви празни дебати на реплики, контрареплики, кои тие ги имаат скенирано согласно прошлоста што го имавме во нашето собрание, во дебативе во нашето собрание, каде што се блокира цело време дебативе, ние немаме во таков театар и циркус нема да учествуваме. На разговори со владата да биде дел од владината коалиција. Тука и координаторот не. Мислам дека таков повик до сега немал. Имал информации по разни медиуми, портали, но службено некоја комуникација за сега нема.